Во таа насока, партија на властите од Македонија, поаѓајќи уште од Крушевскиот манифест 1903 година, кога сите наши граѓани, без разлика на националната и верската припадност, од македонци, власи, албанци, турци, бошњаци, срби, роми, биле споени во една цел за стварање на една држава. Денеска сме, верувам дека сме посплотени од 1903 година, кај што размислуваме дека оваа земја и унитарниот карактер на оваа земја треба да остане, а не да почнеме да ја делиме и да ја распрчуваме Македонија. Во таа насока, партијата на власите на размислување дека во Македонија треба се зачува тој унитарен карактер на државата, едно знаме, една химна и еден грб. Јазик, и мораме да имаме еден јазик, обединувачки на сите граѓани, а тоа е македонскиот јазик, а сите други помали етникуми, помали народи кои што живеат во Република Македонија и се дел од Уставот на Република Македонија, согласно законот за јазици и согласно законот за јазици во Уставот на Република е зацртано како да се промовираат и унапредуваат правата на помалите етникуми во Република Македонија. Тука имаме министерства, имаме разноразни комисии и агенции кои ги промовираат и во делот на зголемување на соодветната застапеност на сите етникуми во Република Македонија, тоа Република Македонија го има. Се што е надвор од Уставот на Република Македонија е незаконско и сите тие сега или целокупната ова состојба што ја имаме, гледате дека на нас сега не се случува улица, граѓаните Република Македонија се почнале веќе сами да реагираат во целокупна ова состојба што Социјалдемократски сојуз и другите коалициони партнери не беа транспарентни можеби во нивната програма за моменталната платформа која ја прифаќаат и од друга страна и од другите малци или народи кои што живеат во Република Македонија, а народот не е забран. Во таа, таму, ако е така, пак ќе велам, тоа е редефинирање на Македонија, за нас тоа е неприфатливо како партија на властите, бараме сите во Република Македонија да ја градиме ова земја, да има проток на стока, капитал и умови, да работиме што поскоро Македонија да ја видиме економска, прогресивна и европска Македонија. Не прифаќаме двонационална држава, него напротив, прифаќаме една мултиетничка Македонија со еден службен јазик, со една химна и еден устав. Во делот на моменталната состојба, гледаме дека вчерашниот одговор за стварање за формирање на владата на Република Македонија, председателот на Република Македонија силно со силен национален државнички капацитет не им го даде мандатот на Социјалдемократски сојуз и на другите политички партии. Јас се надевам дека председателот како и врховен командант на армијата на Македонија и дел кој што ја контролира едната агенцијата за разузнување, верувам дека има поголеми сознанија за да не се дестабилизира земјата, него напротив, да ја стабилизираме земјата и се што треба да се дојде во парламентот на Република Македонија да се дискутира. Во таа насока сметаме дека и овие преговори што беа требаше да бидат транспарентни или да дојде во собрание, да го презентира сето тоа, таи едните политички структури, таи другите, да народот разбереше што фактички се договара околу ова, ако сега се загрижени граѓаните Република Македонија и секојдневно прашуваат, а тоа нас не кошта, еве ги на улица, требаше се формира влада, не се формира, не знам и до кога ќе се формира и дали ќе се формира, парламентот не функционира и сите разноразни девијации кои што се во политичка, економска, социјална, културна девијација не се прифатливи за власти во Република Македонија. Напротив, сакаме една суверена,
унитарна Македонија со својот територијален интегритет и суверенитет. Држава која ќе биде на сите народи кои што живеат во Република Македонија, кои што сите ќе ја градиме и ќе одиме кон подобро утро во блиска иднина, што поскоро сите тие поставени цели и задачи од Европска комисија да ги изреализираме и да влеземе во Европска унија. Сакам да нагласам дека целокупната ова состојба што ја имаме, сигурно може би ќе беше поинаку ако се спроведеше пописот во Република Македонија. За жал, ден денеска ние немаме попис, се надевам дека идната влада што ќе дојде, сигурно дека ќе предложи да почне да се оној попис спроведе во Република Македонија. Денес веќе ја гледаме состојбата. Уште неколку дена Македонија влезе во уште подлабока политичка криза. Не мислењето и размислувањето е кај нас во партијата на власти од Македонија дека под треба да се дојде во собрание или изборната комисија да одиме кон нови избори. Нема, затоа што нема мнозинство и да се формира една таква влада со ваква состојба, не ќе биде функционална и нема да функционира во практична реализација, затоа што најголемата политичка партија во Република Македонија или коалицијата за подобро Македонија, ВМРО, ДПМН и другите коалициони партнери освоија 51 пратеник и ќе биде дискриминаторно ако тие не учествуваат во таа влада и секојаш ќе има кризи. За таа цел, партија на власти од Македонија смета дека неизбежни ни се нови парламентарни избори заедно со локалните, нормално како тоа понатака ќе се издефинираат, ќе се издоговориме сите, меѓутоа за се треба да има договор, треба да имаме разбирање и компромис меѓу сите политички фактори, започнувајќи од политичарите, председателите на партиите, па се до основните организации, се до граѓаните или членови или симпатизери на партиите. Ова, се она друга надвор од ова, ќе не носи во дестабилизација на Република Македонија, кој што ќе остави длабоки траги во обштествено економскиот живот во Република Македонија, а тоа секој ден ние го осекаме и ќе го осекаме, затоа што ние немаме толку здрава економија за да продолжиме како други некои развиени земји да животот да го напредиме. Напротив, тоа ќе донеси криза и криза.